Лидерот на Левица Димитар Апасиев обвинува за нерамномерно распределување на средствата предвидени за платено политичко рекламирање на претстојните локални избори. Според последните измени во изборниот законик, на политичките партии кои немаат свои пратенички групи во собранието, им следува 7% од вкупната сума, или околу 260.000 евра, за кои Апасиев смета дека треба меѓусебно да ги поделат Левица и ДПА, како единствени партии кои на последните избори учествувале самостојно, а не средствата да бидат распределени со уште шест политички субјекти, кои според него не го исполнуваат законскиот услов за тоа. Најави кривични пријави до првите луѓе на ДИК и АВМУ, а за случајот рече ќе се обратат и до меѓународните институции и до ОПСЕ. Преку искривоколчено изигрување на законите се обидуваат да протуркаат уште шест субјекти, со тоа што оваа сума се сведува на смешна бројка, преку која де факто политичката партија Левица е оневозможена рамноправно да учествува на овие избори, со што приматот го задржуваат четирите најголеми, кои што земаат преку 90% од колачот.